Најново издание на регионалните вести. Состојбата во погодените подрачја од невремето кое се случи на трети месецов пополека се стабилизира. Дирекцијата за заштита и спасување во соработка со 7 експерти 12 дена ќе работат на утврдување на причините за поплавите. Состојбата во погодените подрачја од невремето кое се случи на 3 август во Тетово и Тетовско пополека се стабилизира. Од Центарот за управување со кризи информира дека активно и интензивно се работи за целосно нормализирање на условите за живење во овие подрачја. Од страна на територијалната противпожарна единица Тетово со цистерни се носи вода за пиење на местата каде истата е неисправна за пиење или воопшто ја нема. Директорот на Дирекцијата за заштита и спасување Шабан Салио информира дека се оштетени околу 390 куќи се острануваат наноси од 1.500.000 кубици. На терен од Дирекцијата за заштита и спасување во моментов се наоѓаат 39 багери, неколку булдужери и 40 камиони. Според него, за неколку дена теренот ќе биде целосно уреден. Дирекцијата за заштита и спасување во соработка со 7 експерти следните 12 дена ќе работат на утврдување на причините за поплавите што го зафатија Тетово и Тетовско. На денешната пресконференција Салио информира дека согласно законот на владата од 4 август годинава одлучено да се активира механизмот за цивилна заштита на Европската унија, кој овозможува координација на целата помош што доаѓа од Европската унија во случај на природни непогоди и други несреќи. Експертскиот тим се состои од Рудолф Декром од Холандија, тим лидер и експерт за поплави, Тина Петернел од Словенија и Патрик Гиндре од Франција, експерти за проценка на штета на инфраструктура, Маркус Мекснер од Германија и Тамаш Мадер од Унгарија, експерти за рано опоравување на системи за водовод и канализација, Јоаким Швейгал од Австрија, граденжен инженер, експерт за урбано планирање и спроведување мерки за заштита и спасување на локално ниво, и Алонсо Басанта од Шпанија. Рем Шопинг Центар започна со продажба на станови и апартмани изградени по најновите светски стандарди. Становите се со површина од 48 до 159 метри квадратни. Секој стан има паркинг, мониторинг, видеофон, алармен систем и лифт. Становите и апартманите се со наши цени. Еден квадратен метар од 750 до 800 евра, со можност на купување преку комерцијални банки, како и со готовинско плаќање со екстра услови. Приклучете се на семејството на Рем Шопинг Центар. Хуманитарна помош за настраданото население од подрачјата зафатени со невремето обезбедија фирми и поединци во соработка со Обштинската организација на Црвениот крст Тетово. Помошта се состои во вода за пиење, како и пакети со храна и средства за хигиена. Обштинската организација на Црвениот крст во Тетово деновиве реализираше дистрибуција на донирана хуманитарна помош за оштетените семејства од подрачјата зафатени со невремето. За голема и мала речица донирани се по 1512 литри вода за пиење. За Шипковица донирана е хуманитарна помош во вода за пиење 72 литри, како и пакети со храна, пакети со средства за хигиена и за дезинфекција, душеци, чепиња и пакети со половен текстил. 13 семејства од Мала Речица доставиле хуманитарна помош во вода за пиење 1500 литри, како и пакети со храна, средства за хигиена и дезинфекција, душеци и ќебиња. Помош во храна и средства за хигиена и дезинфекција донирале и правни лица, меѓу нив една од банките во државата, како и еден маркет кој донирал 24192 литри вода. Црвениот крст на Република Македонија и Обштинската организација на Црвениот крст Тетово продолжува да ја координира и обезбедува хуманитарната помош која е необходна за оштетените семејства. Согласно доделената улога од страна на координативното тело на владата на Република Македонија за справување со елементарна непогода во Тетово и околината. Граѓаните веќе ги чувствуваат придобивките од новоотворените рурални аптеки проект на владата. Пет од нив и 4 од подвижните аптеки се наоѓаат во Полошкиот регион. Жителите од руралните општини наместо да патуваат долги километри за да ги набават потребните лекови, од неодамна имаат можност да го сторат тоа во своето село или општина преку новоотворените рурални аптеки. Покрај руралните отворени се уште 6 така наречени подвижни аптеки. Станува збор за поголеми возила или камиони кои трипати во месецот ги обиколуваат помалите села и ги снабдуваат со потребните лекови.
Премиерот Никола Груевски при вчерашната посета на Тетовско овој проект на владата го истакна како исклучително успешен. Рурните аптеки се проект на оваа влада, кој што го имаме ветено и постепено го реализираме. Во 66 општини се отворија рурални аптеки, во 66 рурални аптеки во 38 општини. Значи во 38 општини се отворија 66 рурални аптеки, кои што покриваат 130.000 жители, население, кои што се снабдува со лекови од тие аптеки. Можам да кажам дека ова е многу успешен проект. Јас сум многу задоволен како се одвива ширењето на оваа мрежа на рурални аптеки. Тука можам да кажам дека Министерството за здравство одигра одлична улога на терен, помагајќи им на луѓето што сакаат да отворат таква аптека во рурални населени места. И покрај овој проект имаме уште еден проект што е поврзан со рурните места и е поврзан особено со помалите села, каде што не се исплати да се отвори аптека, а тоа е проектот наречен подвижни аптеки. Имаме 6 подвижни аптеки, тоа се нешто како камиони или така како големи возила, кои што три пати во месецот ги обиколуваат сите такви села, тоа се помали села, и им доставуваат лекови на жителите кои што им се потребни. Од тие 6 подвижни аптеки, 4 се сместени во Полошкиот регион, затоа што има многу густо населени места, многу села, многу жители во нив, така што 4 од скупно 6 оперираат во Полошкиот регион. Баш сега кога бев во Шипковица, го прашав еден од луѓето таму, бевме седнати во кризниот штаб, дали доаѓаат такви подвижни аптеки, кажа дека доаѓаат и дека доаѓаат и почесто од ова што јас го кажам. Јас кажувам три пати месечно, но кажува дека и на 3-4 дена кога има потреба доаѓаат и се многу задоволни од тоа. Значи, добро е што Министерството за здравство тоа го спроведе, но уште позадоволен сум што кога одам на терен, луѓето тоа ми го потврдуваат. Рурални аптеки има во Чајлез, Дуње, Нераште, Сенокос и Палатица, а четирите подвижни аптеки покриваат 160 населени места. Учениците и оваа година ќе добијат бесплатни учебници. Со нови ќе бидат заменети учебниците кои се постари од 5 години, за што ќе бидат издвоени 7 милиони евра. И годинава продолжува проектот за бесплатни учебници, но сега учебниците постари од 5 години ќе бидат заменети со нови, освен оние по математика и по природни науки за 7, 8 и 9 одделение. Премиерот Никола Груевски потенцираше дека ова е 7 година како се спроведува овој проект, кој представува голема финансиска помош за повеќе од 200.000 родители. Новина е што оваа година сите учебници што се постари од 5 години ќе бидат заменети со нови, освен оние кои што следната 2016 треба да бидат заменети со новиот Кембридж програмата во 7, 8 и 9 одделение. Оваа година од 15 се заменуваат во Кембридж програма математика и природни науки за 4, 5 и 6, а следната за 7, 8 и 9. Значи сите учебници постари од 5 години се заменуваат, освен по овие два предмета во 7, 8 и 9 одделение, бидејќи до година ќе се заменат, нема логика и оваа година нови да купуваме и до година повторно нови. За ова ќе се инвестираат 7 милиони евра. 7 милиони евра во обнова на стари учебници и оние кои што се целосно дотраени и оние кои што не се целосно дотраени. Ветивме дека во период од 5 години ќе ги реобновуваме и тоа и го правиме. Така што тоа е добро и вториот купен проект таму е проектот со Кембридж програмата, како што спомнав, оваа година минатата година се математика и природни науки од Кембридж програмата влегува во прво, второ и трето одделение. Ова 2015 од септември 4, 5 и 6, а следната 7, 8 и 9 година и 9 одделение ќе добијат учебници од Кембридж програмата по предметите природни науки и математика. Потоа планираме да продолжиме и за средните училишта, а откако тоа ќе го завршиме по овие два предмети, планираме да разговараме и за други наставни предмети да се вкопат во Кембридж програмата. Во престојната учебна година, четврто одделенците, петто одделенците и шесто одделенците ќе продолжат да учат по Кембридж програмата, по која учеа децата од прво до трето одделение во основните училишта. Освен тоа, од 1 септември ќе се учи и по нови наставни програми по предметите бизнис и предприемаштво, кои беа воведени пред неколку години. Ова се новините што годинава ќе се реализираат во наставата.
Изминатите денови зачестија случаите на семејно насилство на подрачјето на Гостивар и Тетово. Од почетокот на годината во Гостиварско поднесени се 15 кривични пријави за насилство во домот со потешки последици. Во последниот случај во Тетово 26 годишен тетовец ја тепал сопругата со клоци и тупаници. Пијан гостиварец ја истепал сопругата во нивниот дом, малолетник ги нападнал и удирал своите сестра и дедо. Ова се последните два случаи на семејно насилство регистрирани на гостиварското подрачје во изминатите денови. Жртвите се почесто се одлучуваат да го пријават насилникот и да бараат кривичен прогон, оценуваат од полицијата. Статистиката говори дека во првите 6 месеци од годинава во Гостивар биле поднесени 15 кривични пријави за семејно насилство. Станува збор за случаи во кои нападнатите се здобиле со потешки повреди, а нередко насилството се случувало пред очи на малолетни деца, објаснуваат од СВР Тетово. Семејното насилство во најголем дел се одвива на релација сопруг, сегашна или поранешна сопруга, но во последните неколку години забележани се зачестени случаи кога деца или внуци ги малтретираат своите родители, баби и дедовци. Причините се различни. Пороци, недоразбирања, беспарица и други. Вчера семејно насилство е регистрирано во Тетово. 26 годишна тетовка пријавила дека физички била нападната од нејзиниот сопруг. Покуса расправија што ја имале, сопругот почнал да ја удира со тупаници по главата, потоа ја соборил на подот и продолжил да ја удира со клоци по телото. Малтретирањето го прекинале соседите кои притрчале во помош. Жената побарала кривичен прогон за насилникот и изјавила дека сопругот подолго време психички и физички ја малтретирал. По целосното расветлување на поединостите, тетовецот ќе се соочи со соодветен поднесок, информираат од полицијата. Непознати сторители го демолирале училиштето Сали Лиси во селото Топлица, ги искршиле прозорците, а во наставничката канцеларија ги расфрлале дневниците и книгите. На две недели пред почетокот на учебната година, непознати сторители дивееле во училиштето во Врапчишкото село Топлица. Полицијата работи на нивно пронаоѓање и расветлување на деталите. Како што е наведено во сообштенијето од СВР Тетово, настанот се случил во периодот помеѓу 20-ти минатиот и 13-ти овој месец. За сега непознати сторители искршиле 10 прозори, како и стаклата од влезната врата во училниците и санитарните јазли во основното училиште Сали Лиси во Топлица. Тие не застанале тука, влегле и во наставничката канцеларија, каде насилно го отвориле металниот плакар и од него извадиле дневници, книги и списанија и ги расфрлале низ просторијата. По пријавувањето бил извршен комплетен увид, фотодокументирани се сите оштетувања и се работи на откривање на сторителите и утврдување на вкупната материјална штета, информираат од полицијата. Царинската управа на Република Македонија минатиот месец до надлежните јавни обвинителства поднесе 12 кривични пријави против 14 физички и 4 правни лица, меѓу другите пријави за работија правно и неговото одговорно лице од Тетово. Царинската управа поднесе кривична пријава против правно лице од Тетово и неговото одговорно лице македонски државјанин од Тетово поради постоење на основано сомнение дека сториле кривично дело фалсификување исправа, односно употребиле лажна исправа како вистинска. Против истите лица заради откриени 19 фалсификувани фактури за увоз на употребувани возила, Царинската управа и претходно има поднесено кривични пријави за истото кривично дело. Во последниот случај осомничените во текот на 2012 и 2013 година. Во царинската испостава Скопје 2 увозно оцариниле 8 употребувани патнички моторни возила. Во моментот на увозно оцаринење приложиле фактури на кои биле наведени изјави за потекло подпишани од странски продавач, како доказ за преференцијално потекло на возилата со цел да биде одобрено увозно оцаринење со царинска стапка слободно. Поради сомневање во поглед на веродостојноста на приложената документација и автентичноста на изјавите во фактурите, Царинската управа се обрати до Царинската администрација на Италија со барање за верификација на фактурите, откаде е добиен одговор дека фактурите се фалсификати.
односно две не биле воопшто издадени од странските фирми наведени на истите, а останатите не се држеле во оригинал изјави за потекло. Царинската управа утврди дека возилата увезени од особничените не ги исполнуваат условите за преференцијален тарифен третман и изврши дополнителна пресметка за евидентирање на царинскиот долг и го задолжи правното лице да ги доплати избегнатите давачки. Постапувајќи по констатираните неправилности, Царинската управа на Република Македонија во јули 2015 година до надлежните јавни обвинителства поднесе 12 кривични пријави против 14 физички и 4 правни лица. Кривичните пријави се поднесени поради постоење на основано сомнение за сторени кривични дела, царинска измама, криумчарење, неовластено изработување, држење, посредување и тргување со огнено оружје или распарскувачки материи, изнесување, односно извезување во странство, добра под привремена заштита или културно наследство или природни редкости, неовластено производство и пуштање во промет на наркотични дроги, психотропни субстанции и прекурзори, фалсификување исправа и повреда на права од индустријска собственост и неовластена употреба на туѓа фирма. Светскиот тренд на викенд распродажба во комбинација со добра забава за прв пат и во Тетово. Од денес па до недела во шопинг центарот Ремал голем број производи се нудат на попуст, а потрошувачите ќе ги забавува Бентот Куба. За прв пат и во Тетово се случува светскиот тренд на викенд распродажба во комбинација со добра забава гараж сел. Од денес па до недела во шопинг центарот Ремал голем број производи пред се од летната роба се нудат на попуст, а потрошувачите ќе ги забавува музички бенд од Куба. За прв пат во градот Ремал организира гараж сел. Тоа е еден тренд, светски тренд што се однесува за попусти. А тоа што Ремал се разликува од другите, што секогаш се трудиме ние забавата и шопингот да ги споиме. А денес кога 17 часот за забавата ќе се погрижи диџеј Ники, еден од најбараните диџеи во градот. Додека утре имаме специјален бенд дојден од Куба, Кубана Сој, кои ќе направат доста интересна забава за сите тие што ќе дојдат тука. Главниот акцент секогаш паѓа на попустите, тоа што ние се трудиме на нашите верни купувачи да им го овозможиме, се работи за тотална распродажба на летната роба. Добар микс, добра атмосфера, позитивна енергија, тоа што е составен дел од секое лето. Така да се надевам дека сите тие што сакаат и попусти и забава се добре дојдени 3 дена, почнувајќи од денес од 10 часот, ќе траат до недела до 22 часот. Во недела имаме за најмилите наши маскенбал, така да сите што се тука викендов, нека повелат во Рем Шопинг Центар. Настанот во шопинг центарот Ремал ќе заврши во недела кога ќе се организира маскенбал забава за немладите. Во Македонија има 817 гнезда на штркови во кои има 2023 млади и 1638 возрастни птици, покажува пописот што го спроведе Македонското еколошко друштво на целата територија на државата. Последен пат ваков попис е спроведен во 1958 година од научникот Јоветич и тогаш во Македонија имало вкупно 1132 активни гнезда, односно 315 гнезда повеќе од годинава. Во нив имало вкупно 3576 млади, за разлика од сега, кога најголем број од гнездата се на електрични столбови или слични конструкции, тогаш гнездата биле на куќи. Штрковите во Македонија се сметаат за богатство и тие се чест символ во многу легенди и преданија. Едно од верувањата е дека штрковите заминуваат за африканскиот континент по празникот Макавеј на 14 август. Грчкиот премиер Алексис Ципрас успеа да добие поддршка во парламентот за спасувачкиот пакет од 85 милиарди евра, оценувајќи дека тоа е необходен чекор за земјата. Во обраќањето пред денешното гласање во парламентот, Ципрас изјави дека министерот за финанси Евклид Цакалотос се соочува со битка на состанокот со министрите за финанси на еврозоната во текот на денов за да ја отстрани заканата од привремен заем што ја понуден на Грција во замена за новиот спасувачки пакет.
Привремениот заем е враќање на земјата во бескрајна криза, рече премиерот Ципрас. Од владата е најавено дека Ципрас ќе побара гласање за доверба на неговиот кабинет по 20 август. Соединетите држави вршат истрага дали милитантите на Исламската држава користели перит во напад врз курдските сили во Ирак. Тоа е прва индикација дека оваа милитантна група може би дошла до забранетото хемиско оружје, најверојатно во Сирија. Весникот Wall Street Journal, вчера цитирајќи неименуван американски представник, објави дека постоеле доверливи информации дека станува збор за иперит. Предходно курдски официјални представници соопштија дека пешмерга силите на 12 август биле нападнати во Ирбил и оти 60 борци имале проблеми со дишењето. 36 часа по експлозиите во индустријскиот дел на кинескиот град Тиенцин се уште беснеат пожари, а спасувачите пронашле еден преживеан 19-годишен пожарникар. Официјални представници предходно соопштија дека во несреќата загинале 17 пожарникари, а Министерството за јавна безбедност истакна дека дури 18 се водат како исчезнати. Шефот на пожарникарната служба во Тиенцин, Кжу Тјан, изјавил дека повеќе од 1020 пожарникари и 140 пожарникарни возила се уште се борат со огнот. Најмалку 3500 жители на градот ја поминале ноќта во времени за солништа. Магазинот кој експлодира е во собственост на компанијата Рухај Логистикс, која се занимава со преработка на токсични хемикалии. Американскиот државен секретар Џон Кери денес ќе пристигне во Куба за да го подигне американското знаме во новоотворената американска амбасада во Хавана, која била затворена пред 54 години. Обичните кубанци ќе се радуваат, американските бизнисмени ќе склопуваат договори, а Кери ќе разговара со кубанскиот министер за надворешни работи, јавува Associated Press. Потоа следува потешкиот дел од работата, наведуваат од агенцијата и тврдат дека по заминувањето на Кери од Куба ќе следува фаза во која ќе треба да се зацврстат и да се рашират економските врски меѓу двете земји и ќе треба да се воведат разни мерки како воведување директни летови меѓу двете земји. Американците исто така сакаат да ги решат и проблемите со конфискувањето имот по кубанската револуција, а Куба пак има свои побарувања кон Америка. Јапонскиот премиер Шинзо Абе изрази длабока тага за сите што загинале во Втората светска војна во изјавата по повод одбележувањето на 70 годишнината од капитулацијата на земјата. Абе во денешното излагање кое беше емитувано на националната телевизија призна дека Јапонија нанела намерлива штета и страдање на невини луѓе во војната. Абе ги спомена извинувањата во минатото, но тој не даде формално извинување. Тој ја истакна желбата на Јапонија да оди напред, земајќи ги во предвид лекциите од историјата длабоко во нашите срца. Наследството од војната се уште ја прогонува земјата во однос со Кина и Јужна Кореја, кои страда од јапонската брутална окупација и колонијална власт пред поразот на Токио во 1945 година. Денес имавме претежно сончево време со локална облачност. Во попладневните часови наместа се услови за врнежи од дожд. Утринската температура се движеше од 11 до 21, а дневните од 27 односно до 36 степени Целзиусови. Утре не очекува претежно сончево време со локална облачност и топло. Услови за врнежи од дожд во попладневните часови ќе има во северозападните, западните и југозападните предели. Утринските температури ќе се движат од 15 до 24, а дневните од 24 односно до 36 степени Целзиусови. Го следете на новото издание на регионалните вести. Благодарам на вниманието. Пријатно.